Штип оваа година ќе биде домаќин и на уште еден од најпознатите музички фестивали во земјава, Д Фестивал. Веста ја потврди градоначалникот Иван Јорданов, кој најави дека во наредните денови се очекува официјално објавување на фестивалската програма. Градот очекува налив на гости, а со тоа и зголемен туристички и економски придонес. Организаторите најавуваат богата програма и бројни изведувачи, а Штип се подготвува да ги пречека љубителите на музиката од целата држава и пошироко. Она кое што е новост оваа година е Д Фестивал. Очекувам во деновиве кои што следат да биде објавена програмата на Д Фестивал. Тоа е еден новитет кој што за нас како град ни е битно, да бидеме домаќини на илјадници посетители кои што оваа година ќе присуствуваат во нашиот град како гости на Д Фестивал, а за сите детали по однос на сите овие напоменати настани, манифестации, секако дека ќе биде јавноста информирана. Покрај Д Фестивал, локалната самоуправа најавува и богата програма во рамки на Штипското културно лето, како и повеќе музички настани. Јорданов рече дека тие како локална самоуправа секогаш даваат поддршка на ваквите манифестации. Во неделите кои што следуваат ќе ја објавиме и програмата на Штипско културно лето, доста богата програма која што верувам ќе го сврти вниманието на штипската јавност. Во месеците традиционално на одржување на Штипско културно лето ќе има исто така концерти, изложби, театарски представи, програма за деца, сето она кое што е во рамки на ШКЛ. Дополнително, Дом на млади, Домот на културата, исто така имаат своја програма која што во месеците кои што следуваат ќе биде представена. Се најавени доста музички настани, театарски представи. Како локална самоуправа секогаш даваме поддршка на вакви манифестации. Знаете дека оваа година се одржува и 40-то јубилејно издание на Макфест, исто така како генерални покровители и организатори на овој единствен фестивал. Пастрамалијадата е исто така дел од настаните кои што оваа година ќе се случат. Фестивалот Од А до Ш во Дом на млади исто така е еден настан кој што во поново време успеавме да го почнеме со организација. Овде Астиво Джез фестивал исто така во Домот на млади. Со летната програма, како што Штип одамна не памти, градот се подготвува да пулсира во ритмот на културата, музиката и уметноста. Во потоплото време, Штип започнува со силна енергија и останува само едно граѓаните и посетителите да уживаат во секој момент.